По 1 мај е вториот мај, а вториот мај е ден за излети. Цела Караорманска тој ден се пресели во излетиштето Сарај. Жителите на зградите број 13 и 14 таму беа исто така седнати на две места, едно спроти друго, до брегот на реката Треска. Само децата беа испомешани, тие си играат на чистинкат, се тркалаа во младата трева и од време на време одеа да им наполнат вода на постарите, или одеднаш ќе се изгубиа меѓу куповите излетници, особено меѓу ората кои се извиваа на лединките. Раде беше најстрекниот меѓу нив. За него немаше запир. Другите деца ја разбираа неговата радост и се грижеа да му ја направат што поголема. Само Ѓоре од Марта, чистачката, не можеше тоа нешто да го разбере. Или го разбираше, но не му беше многу тешко. Цело време тажно и по навика се движеше по другите деца. А и како да го разбере сето тоа, кога Ѓоре не знае за татко, па тој никогаш не го видел својот, ниту знае како се вика, ниту каков е. Уште млада мајка му, Марта, се засакала со некој студент, а била продавачка во еден дуќан. И што станало, станало. Но студентот најнаш исчезнал од Скопје кога дознал дека Марта е трудна, иако и ветувал дека ќе ја земе, дека ќе бидат срекни, дека цел свет ќе им завидува. И Марта плачала ли плачала? Домашните не ја разбирале, морала да ја напушти работата и така се родил Ѓоре. Кога се вратила пак на работа и рекла дека друга веќе работи на незиното место. И Марта видела не видела, отишла за чистачка. И 10 години работи како чистачка. Го гледа Ѓорета. А Ѓоре нема татко и е тажен. Многу тажен. Затоа не може да ја разбере радоста на Радета. А може би ја разбира, па затоа му е тешко. Може би него, никој не го разбира. А татко ти кога ќе го пуштат од затвор? Го праша Коле, засукувајки како со меч со младиот кромет што го миеше во Треска. Не знам, но ќе го пуштат, тажно одговори Ѓоре. Сушност таа лага сам Ѓоре ја измисли. И тоа ја измисли веднаш по затворањето на Чичко Панто. И тој рече дека неговиот татко поради кој знае што е в затвор. Децата му поверуваа и тоа истото им го кажа на сите родители кои подсмешливо нишка со главите. Но децата не им обрнуваа внимание. Тие му веруваа на својот другар. Ти ќе бидеш весел кога ќе го пуштат? Пак му го праша Коле. Ќе бидам повесел и од Раде. Сега верувајки во својата лага, почна да распоредува Ѓоре. Децата се насобраа околу него. Кога ќе го пуштат, тате веднаш ќе направи куќа и ние со мама нема веќе да живееме во подрум и мама нема веќе да биде чистачка. Мене ќе ми купи нови панталони и ќе доаѓа на родителско-учителските средби. И учителката секогаш ќе вели дека сум одличен. А зошто е в затвор? Праша некој од децата. Па затоа оти бил добар, гордо одговори Ѓоре. Оти бил добар, се зачудија децата. Аха, затоа, дочека пак Ѓоре. Децата не можеа да сватат зошто добар човек или затоа што бил добар да го стават затвор. Но Ѓоре си ја имаше измислено таа приказна за својот татко. И никој жив под небото не можеше да му рече дека не е така. Еднаш уште кога била мама тешка со мене, мама и тата се враќала дома, а бил навечер и било темница. И кога дошла пред куќата, слушнала плачање, големо плачање. Тата сакал веднаш да види кој плаче, но мама го тргнала за палтото и го молела да не се меша во туги работи. Не може, рекол тате. Е, не може тоа така. Сигурно некој тепа жена. Кога отишле поблиску, видела еден човек млад и силен, кај тепа една бремена и слаба девојка. Кога се доближила, мама и тате, човекот престанал да ја тепа жената. Но жената не можела да престане со плачењето, бидејќи силно ја удирал до тогаш. Тате тогаш му рекол: «Другар, зошто ја тепаш жената?» «Тоа е моја работа», одговорил мажот. «Па зарем не гледаш дека е бремена?» Пак го прашал тате. «Тоа е нејзина работа.
грубо одговорил човекот. Јас ке те пријавам в милиција, му се заканил тата на човекот. Тоа е твоја работа, скастрил мажот и потоа на татата силно му се развикал. Што те интересира тебе? Гледа си го патот, јас и ляда пати досега и велев да го пометне детето, но таа не сака. Мисле дека со тоа ке ме принуди да ја земам за жена. Е, нема. И пред очите на тата и мама, пак ја удрил жената и таа писнал. Тата му се развикал. Ти си идиот, ти мора да ја земеш жената. Детето што ќе се роди ќе ве бара двајцата и двајцата сте му потребни. Тоа е злочин. Така не се оставаат жените. Никаков човек не си ти, а ниту ќе бидеш. Ти си идиот. И татко ми не можел веќе да се воздржи, затоа му се нафрлил на мажот, го сметчил до плотот и почнал силно да го тепа, викајќи му. Еве ти, како се тепа бремена жена. Еве, како се бега од своето дете. Еве ти, да се научиш да бидеш човек. Мајка ми пискала и пискала, а жената го молела. Брате, остави го, го сакам, не тепај го. А татко ти, брати, бил на таа жена. Го прашаа децата. Не, туку кога ќе му помогнеш некому во неволја, тој ќе те вика брат. И жената му рекла на татко ми. Брате, не тепај го. Но тоа веќе било доцна. Бидејќи татко ми толку лошо го изнатапал, да на човекот му паднале 8 зави. Му скршил 4 ребра. Тата бил таков. Не сакал жената да остане сама и не сакал детето да остане без татко. И затоа го натепал. И толку? Возбудено прашаа децата. Не, не е толку. Татко ми потоа го однесол човекот во болница за да го лекуваат, а веднаш потоа отишол и се пријавил во милицијата и кажал секако што било. И се разбира, бил осуден за тешко тепање на човекот и се уште е в затвор. Ѓоре гледаше го сите наоколу и сите беа уверени дека Ѓоре повеќе ќе се радува од раде кога ќе го пушта татко му од затвор, бидејќи тој ќе се врати како херој. А што е чичко Панто за кого раде толку се радува? Ништо. Обичен голем крадец, какви што има илјада на земјата. Но татко му на Ѓоре е редок. Тој е праволјубив. Може би никогаш Ѓоре немаше да ја раскаже оваа приказна што си ја чуваше само за себе, но второмајската гледка го направи тажен. И тој мораше да ја каже некому таа голема тајна за својот татко. Ги гледаше децата кај играат со своите татковци. Ги гледаше мајките кај ги нудат децата со разни јадења. Наеднаш, како и другите години, на 2 мај почна да врне. Се разбуричка народот, почнаа да се тресат кебињата и да се преквалификуваат во шатори и децата на главите ставаа најлонски кесиња. Во кои пред тоа имало јадење и родителите ги викаа да се засовнат под дрвјата. Похрабрите излетници уште стоја на тревата. Со вестник го покриваа транзисторот кој брчеше некоја игрива музика. Само Ѓоре кој беше дојден со другарчињата немаше кој да го викне, кој да го засолне. И дождот лека полека му ја воденеше косичката. Му ја натопуваше тенката кошула и свежите капки дожд му се тркалаа по лицето. А никој не можеше да забележи дека заедно со капките дожд по лицето му се тркалаат и солзи. Ѓоре, дојди ваму, засолни се, ке наврнеш, му викаа децата. Ѓоре се правеше дека му годи дождот, па почна бавно да оди, надевајки се дека ќе му престанат солзите. Но од очите му навираа нови...